Здраво, добар ден на сите. Денеска ќе готвиме со наминицот президент, најдобрите на пазарот се знај. Општото сирење го имаме денес, ќе направиме на рецепта, топ. Ќе биде пршута ќе го полниме пршутата, ќе ставиме малку авокадо внатре, општото сирење на подлога од салатата. Ќе биде топ. За почетокот од рецептата ни треба обавезно авокадо. Авокадото го сечкаме. Тенко сецкано. На крај малку ќе го гмичиме да направиме еден убав стил на гуакамоле. Ме гуакамоле на македонски начин, ти ќе го мешаме со општо сирење, салакис, обавезно. Малку млад кромит. Ете ситно сецкано. Исто. Малку рокфица, ќе ставиме, уа, една убава глава. Рокфица овде. Ситно сецкано. Мали коцки ќе направиме и ќе го мешаме со авокадото. Лимон, каков лимон. Вау. Целото сонце е внатре. Целото мирис исто. Што ќе правиме? Ставаме малку сок од лимон. Босилек. Ќе употребиме еден дел само, неколку листови, ете така, и сецкаме ситно. Малку Макдонос, обавезно. Маслиново масло. Една, две, три лажици маслиново масло. Малку зачини, обавезно. Ставаме оригано. Сол, крупен сол, многу го сакам. Оти не го осеќате на моментот, ама после кога крска така во устата, многу добар вкус ви дава. Ставам малку кимјан. Мојто милен буковец, без буковец, откако сум дојдов во Македонија, не готвам. И бибер мерен. Дали имаме се? Не. Салакис, каде ќе оставиме? Ке го мешаме сега со целата смеса, обавезно. И го дробиме во смесата од авокадо. Ете, убаво измешано. Ајде, ке ставиме листовите од пршута, како ви кажав. Многу лесно. Сезонен лист се става во калапот. Од една страна, вториот лист, од другата страна, од калапот. Многу лесно. Шо правиме сега? Пуниме. Ги затвораме калапите со пршутата. Одиме сега на дресинг. Што правиме? Имаме маслиново масло, имаме мед, имаме и семф. Една лажица семф, мед. Оп. Сол, бибер, маслиново масло, сок од лимон. Многу лесно. Со лажицата се меша, имаме дресинг сос. Уау! Водиме со подлога салата, пршута, вери, топчинјата се одлични. И сервираме сосот, дресин сос. Уау, уау, уау. Немам друг збор. Ова е нешто едноставно, ама многу, многу вкусно. Президент се знај, најдобрите наминици на пазар во Македонија. Каде се? Тука, во Тањирот.